Унгарската влада им помага на компаниите во земјата со 83,6 милиони евра. Планот за поддршка ќе ги мотивира компаниите да го надградат и прошират производството, смета министерот за надворешни работи Петер Сијарто. Неопходна е поддршката за најважните сектори: производството на батерии и фармацевтски производи, производството на медицинска опрема, како и за прехрамбената индустрија, вели Сијарто. Компаниите кои имаат намера да се надградуваат, треба да вложат од најмалку 2 милиони евра, пошто ќе имаат право да аплицираат за делумен поврат на средствата во висина од 20 до 33% од вредноста на инвестицијата и во зависност од нивото на развој на секторот во кој работат. Според регулативата на Европската комисија, државното финансирање не може да надмине 1,8 милиони евра, вели Сијарто. Компаниите кои ќе бидат дел од планот мора да ги задржат сите своји работници и да ги зголемат нивните плати, како и да инвестираат во врвни технологии за да се зголеми додадената вредност и да се даде приоритет на истражувањето и развојот, вели унгарскиот министер за надворешни работи. Сијарто истакна дека владиниот инвестициски план за големи бизниси досега привлече 1434 компании и зачува околу 270.000 работни места.